ние еднаш одлучивме, тоа е од друго аспект и фактички имаме среда. Ние не можеме да избегаме нашата одговорност во врска со инициативите, така. Се работи за истиот закон? Ама може да се работи, тоа е, сега ние не можеме да споиме тие предмети во оваа фаза, кога се оспорени, тоа беа оспорени други одредби, сега други одредби, затоа е овој закон за амнестија пак на по нова точка, не е по точката што сме разгледали.